Се делат сегде низ Русија, низ градовите, почнувајќи од 27 април па се до 9 мај се делат Георгиевски ленти. Георгиевската лента е по боја црна и портокалова. Портокаловата боја означува пламен, а црната чад. И со тоа, со делење на тие Георгиевски ленти, ние, да речам ја, зачуваме историјата и ги памтиме хероите на Втората светска војна. Ова е традиционално веќе трет пат денес ние ја одбележуваме оваа акција со делење на Георгиевски ленти. И сакам да упатам голема благодарност што ни овозможи конзулката, почесниот конзул на Руската Федерација во град Битола Даринка Крстанова и секако до амбасадорот на Руската Федерација Олег Николаевич Шербак, што ни овозможија да ги делиме овие Георгиевски ленти и да не ја заборавиме нашата историја и да не ја заборавиме победата над фашизмот. Ова лента традиционално веќе 12 години поред се одбележува во Русија, исто така се одбележува и не само во Русија, туку и во другите градови на светот, како во Америка, во Белорусија, во Украина, значи сегде во светот, да речам, станува традиција и популарна ова Георгиевска лента. 7:30 денес во просторите на Црвен крст, амбасадата, почесниот конзул на Руската Федерација со Црвен крст има соработка и денес во просторите на Црвен крст ќе се одбележува, да речам, денот на победата со гледање на филм Белиот тигар и секако со промоција, да речам, на Втора светска војна, онака низ историјата. Ќе имаме ветеран од Втората светска војна што војувал, така да ги поканувам сите гледачи да присуствуваат и ако имат било какви прашања во врска со Втора светска војна, ветеранот ќе им одговори на сите тие прашања.